Дата центри. Дата центри. Што мислите за дата центри? Дали знаете што се дата центри? Да, знам. Дата центри не. Не. Да, знам што се дата центри, да. Да ти кажам што се дата центри, па мислам, големи, изградени на некои површини каде што има многу процесори, многу компјутери кои што прават некакви процесирање на податоци. Да. Што мислиш, дали ја чувте изјавата на Мицковски, премиерот Мицковски? Искрено не се замарам со вести. Видов дека рече дека нема да се пропушти, но мислам дека е тотална грешка да се направат дата центри за било кои пари и секако парите и нема да дојде ништо од тоа до луѓето и граѓаните на Македонија. Зошто не се согласувате? Бидејќи дата центрите користат многу ресурси, многу не се еколошки воопшто, ќе ја расипат водата во државата, ќе имаме многу лоша вода за пиење, значи, тотално е грешка и тие дата центри ќе им служат на скроз други луѓе, а не на граѓаните на Македонија. Дефинитивно не. Зошто не? Наштетува на природата. А доколку би биле домашни, треба да ги има? Искрено? Па не. Значи, вие сте против? Против. Логично. Секако дека да, треба да има странски инвеститори, но не дата центри. Па мислам дека ни треба странски инвеститори, но не сум сигурен дека дата центри се вистинското нешто што ни е потребно во моментот, затоа што за тоа е потребно да имаме обновлива енергија, да извезуваме струја, да имаме вишок на струја кој што не ја користиме и исто така места на кои што би било прикладно тоа да се направи, кој што не би сметало на самите луѓе што живеат во околината или па на природата. Ние тоа немаме ништо. Доколку би биле домашни инвеститори, треба да ги има во Македонија? Па не, мислам, нема толкава разлика дали се странски или домашни. Мислам, дури може подобро да би било странски, ама не сме во позиција да ги имаме. Може, да. А ја слушнавте изјавата на Мицковски? И се согласувате со неговата изјава? Па не. Не.